Се санираат дупките на улиците во централното подрачје на Кочани, што неколку месеци им создаваа проблеми и нервози на возачите. Работниците на струмичката фирма Жикол со поправките започнаа на улиците Димитар Влахов, 4-та македонска бригада и Страша Ербапче, на кои допред неколку дена се изведуваа градежни работи. По поставувањето на атмосферската канализација и пополнувањето на отворите со земја и камен тампон, одвивањето на сообраќајот беше отежнато. Возилата беа принудени да ги заобиколуваат дупките или да возат по спротивната лента од коловозот, за да избегнат оштетување на гумите и другите делови. Според градоначалникот Димитровски, санирањето на ископаниот асфалт треба да заврши во максимално краток период, а тоа што почетокот на работите се совпаднал со денот на шегата била чиста случајност. Не е првоаприлска шега, туку е вистина. Изведувачот Жикол отпочна со финиширањето на еден дел. Очекуваме дека временските услови ќе продолжат да бидат такви добри и очекуваме за една недела да се комплетно реши, за една седмица да се комплетно реши целата инфраструктура, вклучувајќи ги и оние на Тодосија Паунов и на Страшо Ербапче, кои што попушти, односно кои што се покажа како неквалитетно завршени работи. Ветувањето од општината беа дека веднаш по новогодишните празници механизацијата ќе излезе на терен за да го поправи асфалтниот слој каде се поставуваше атмосферската канализација, иако можеше да се претпостави дека работите ќе се пролонгираат поради неповолните временски услови. Возачите повеќе пати реагираа дека поради дупките и несоодветната поправка на раскопаниот асфалт на улицата Тодосија Паунов ги оштетуваат гумите и системите за управување на возилата. Незадоволни беа и пешаците поради облаците од прашина или поради полнењето на дупките со вода, па или не можеа да поминат на другата страна од улицата или возилата им ја прскаа и валкаа облеката.